Ustanja nosi Svetskata umetnost vo Skopje. Биенале на Цртеж Скопје 2018. Пјер Сулаш, Гран При за животно остварување. Хенри Мур, награда Светско културно наследство. Родољуб Анастасов, посебно Гран При. И изложба на 270 уметници од над 60 земји во светот. Германија, Русија, Јужна Кореја, Холандија, Полска, Грција, Србија, Бугарија. 22. ноември, 19 часот. Национална галерија на Македонија. Чифте Амам, Скопје.